Кој е овој бе сеа што ми ѕвони по сабајле, бе? Ла. Ајде да станеме да видиме кој е. Да одиме да го најдеме телефонов, престана веќе да ѕвони, значи ни титнал, знае дека спие. Кај ни беше телефонот, бе? Ла, знам, близо се слушаше тука, да провериме дали ни е. Не ни е. Да потрчаме уште малце, да не е нешто итно, да видиме. Каде може? Оп, еве го на звучникот, бе. Ајде да го земеме телефонов и да видиме кој ни ѕвонел. Ало, кој е на телефон? Абе, брат, јас сум, бе. Кој е, бе? Кажи ме. Абе, брат, јас сум, бе, леле, како не ме знаеш, бе, брат? Јас сум, бе, брат ти, бе, брат. Јас сум, брат ти. Чекај момент, брат, чекај, чекај момент. Кажи сега, кажи, што сакаш да кажеш? Абе, брат, што збориш, бе? Ти свесен ли си, бе? До кога спиеше, бе? Абе, брат, ти ко ми ѕвонеше сега, стана, само што стана, бе. Чекај, не знам што зборам, малце не сум при свест. Абе, брат, извини, бе, извини, вака не знаев дека спиеш. Абе, излегоа надвор, бе, знаеш ли што се деси, бе? Што, бе, брат, што се деси, не знам. Абе, излегоа надвор да видиш, бе, море. Добро, добро, брат, ајде, сега ќе идам, ама што се десило, не знам. Оди надвор, излегоа да видиш, бе, нешто чудно се деси, многу интересно, бе. Добро, добро, ајде спушти, ајде, ајде, поздрав. Ајде да оставиме телефонов и да видиме што се десило толку чудно надвор што брат ми ми ѕвони уште по сабајле, да видим колку сат. Па више се стемнило, не е по сабајле, ама нема врска. Ајде да видиме што се десило толку надвор. Oh my freaking God. Oh my freaking God. Дечки, видете што се десило, дечки. Врне снег на НЦ. Oh my God. Дечки, ова стварно е, не е заебанци. Леле, снег сегде ќе има. Леле, не ми се верува. Колку го чекав тој снег. Е, па ајде да земеме некое количе или моторче и да се повозиме. Да го испробаме снегот. Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо Хади и денеска снимаме сам на New City серверот. Така да, денеска ќе помагаме. Како што, аман бе. Како што видовте на почетокот, нешто прво како мало интересно делче да направам на почетокот како за, како се вика, не знам. Како за увод во клипот, значи, сакав да направам нешто интересно, како некој ми ѕвони за снегот да ви покажам, значи симнав со нов мод, за да имам снег во НЦ, така да се ќе ставим уште малце да врне поише. Ето го, може поише да врне. И се така се штелува. Доколку сакате да ви покажам како се симиња овој мод, оставете коментар и ќе направам следно клипче како се симиња овој мод и како се инсталира, многу едноставно. Значи, на почетокот требаше со помош на Џони Алендер да го направам клипчево, односно почетниот дел, односно со него да правам муабет, но не можевме да се најдеме, односно немаме време, така да успеав некако, можам, мислам дека интересно ми беше на почетокот. Така, ако беше интересно да оставете во коментар, коментирајте, односно оставете на видео коментар и пишете дека ви е интересно или не ви е интересно. За да знам за другите клипчиња дали така да правам на почеток, но со помош на некој други, а не вака сам. И денеска ќе помагаме малце на играчи до 9:40, до 9:50 ќе помагаме, значи, 6 минути и ќе престанеме со снимање, значи, зашто немаме многу време. Oh my God, само се лупам негде. Значи, долго време нема клипчиња, знаете, мислам, не долго време, але, на подолг период, на пример, на три-четири дена и ставам клип, затоа што немам време многу за снимање, а Snow модот што го инсталирам многу ме воодушеви, така да, еве од прво лице како личи, така да, затоа на почеток го направив нешто како интересно за клипот, но за мене е интересно затоа што одамна немам правени такви работи. Ако и за вас интересно, може да оставите на почеток лајк на клипот и да коментирате позитивен коментар или негативен со мерка. Така да името ми го знаете, нема што да покажувам, така да сега можеме веќе да почнеме да помагаме. Сега ќе чекаме некој да дојде и ќе почнеме да помагаме. Односно да пише помош репорт. 248 не ти иде, 20 не ти иде, 197 одиме. Купив RAM меморија, така да сега имам 4 гигабајти RAM меморија. Се извинам, малце што ќе иде, значи мораше да средиме со него. Да, купив 4 гигабајти RAM меморија, значи сега имам 8 гигабајти RAM меморија, уште да земам GTX 750 Ti за куќишто мое, односно за компјутери, ќе снимам и GTA 5 и CSGO ќе правиме компетитив клипчиња од 40, 50 минути. Да одиме до ID 20, зашто што ме барал. Знам дека малце може да е досадно клипче затоа што сум сам и се друго. Но немам време со Џони Алемдар да снимаме, а како што гледам на претходното клипче, значи имаме скоро 50 и нешто лајкови со Џони Алемдар, а само еден дислајк и 70 и нешто коментари, 800 прегледи на клипот, значи со Џони Алемдар сакате да снимаме, исто така посетите го неговиот канал, линк во дескрипција на претходното клипче ќе има. Поздрав до Ник Стевенсон, значи голем поздрав до него, се допишуваме на ФБ, рече оди малце ин гейм да се онадиме, нешто да си играме ова, да си се возиме, но не можам, морам да помагам. Така да, 20 да пишеме и да одиме, само поздрав до Мајк Мартинес или кој да е те. 240, но веќе ти да него побари помош и почетник, а после треба да ми дадеш пари. Ќе биде за пари. Немајте гајле, значи претходното клипче пиша дека кој ќе го гледа клипот до крај ќе дам 3000, тоа беше цела зафрканци, само да видам кој го има гледано до крај. Кој го има гледано до крај клипот, за да видам дали го имате сите гледано 17 минути, тоа имаше околу 20, 30 коментари што го гледале до крај клипот, така да благодарам за сите. Сега му кажа дека на почетокот ќе идам гов само за да средам тоа со почетниот дел од клипот. Поздрав од Севијато Мартинес. И сега помагам, значи Севијато Мартинес, Борче Боревски, Анабела Холзман која зема админче од пред некое време, Дерик Ховард исто така од пред некое време, Севијато Мартинес и до Кенди Ноер, ете Кенди Ноер. Кенди Ноер е сега ин гейм, 1336 адми и до сите геймастери сега што ќе ги поздравиме. Значи, поздрав до Ник Ховар, Диего Лорензо, Вајфред, Рајан, Љупчо Кузмански, значи сите се смеете у коментари, зашто се поздравувам сам себе си, јеби го, тоа е финта, да. Која не знам зашто служи. Само, Вајфред Рајан, Љупчо, Винстон Санчес, Антони Лозановски, Џон Шанон и Стефан Џино. Значи, како што видовте, ГМ двојка сум, имам три репутации, така да, имам три репутации, така да реков дека ќе идеме до 195, до 195. Сега ќе видиме што сакаше, значи, заборавено на него, сега зборене. Гото 195, повели, момче, да видиме што сакаш. Повели, здраво, Љупчо, повели, поздрав до Геле Стојановски, поздрав до Пабло Скалета, значи, ете, поздрав и до еден нов админ, Паул Хендерсон, поздрав и до него. Возачка за пловидба, може ли кај тебе во организација? Те молам. 195, по инвајт 195, значи по инвајт на сите што ќе ме побараат. Ги поинвајтнувам сите што ќе ми побараат, така да кој сака нека ми пише СМС или што било. Љубе, освен тебе и Пула, други гумани за ништо не љубе. Брат, тоа ја не знам, сите колку што можеме помагаме, значи сите се тружиме, дружиме, не, туку се трудиме, даваме се од себе, така да. Морам да пишам вака, не замаре, затоа што ми дига капси, тоа ме нервира. 178 да идеме. Значи, ете, уште една минута, ете, до 7:52 и ќе прекинеме, повели, момче, само уште овој да го средиме и толку е. Не, ќе ме нервира вака кога ќе ми рече некој get sar 11, боже, ја не знам CMD, и освен не смеам да тпнам коли, и уште кога ќе ми кажат CMD како е, се прави, како да ви кажам, ме нервира тоа што ќе ми кажуваат CMD како да не ја знам и плюс се прави паметен ми вика да му тпнам кола, не смеам да му тпнам, значи не е non RP, но спротив RP е тоа, затоа што у реалност не може никој да ви ја тпне колата. Е, да видиме што сака ID 52. Исто така поздрав до Јоце Стојановски. Не знам што се десило, добро. Да видиме што сака ID 52. Може ли организацијата ќе тебе? Може. Ете го поинвајтнале. Значи, следно клипче ќе биде, после ова, значи, ќе биде, да завршиме со клипот, само уште нешто да ви кажам. Значи, следно клипче ќе биде сетап тур, значи, уште да набавам графичката и мислам тогаш да правам сетап тур или сега да правам сетап тур, нема врска, добро, кога било може, значи, кога ќе најдам време, значи, ќе правиме сетап тур, оп, нов такси лидер, односно не е нов, туку, еве, во видео може да биде, пријавите за такси лидер, пуштени на форум, траат до 8:45, значи, уште што сакав да ви кажам, значи, сетап тур ќе биде едно од наредните клипчиња, исто така ќе почнеме и со CSGO снимање, но не знам кога, може ќе опалиме некој клипче од GTA 5. Моментално имам проблеми со графичката, многу брзо прегрева кога ќе пуштам GTA 5 или некои такви игри. Почнува да се губи текстурата и да се меша и загрева, не знам дали е до тоа што GT 730 имам 2 гигабајти DDR3 на нејзе, но многу брзо загрева и така да ќе ја мењам за GTX 750 Ti, но не знам кога, дали овој викенд, дали наредниот. Така да тоа беше се, дечки, доколку ви се свиѓаше ова клипче, доколку ви се свиѓаше почетокот на ова клипче, оставете лајк, во знак на поддршка коментирајте со позитивен коментар и оставете сабскрајб. Уште малце до 1200 сабскрајбери, на 1500 сабскрајбери иде многу јако гивавејче, исто така 1 јануари или 1 декември или 2 декември ќе има 300 слотен, ќе биде 300 слота НЦ, така да, зашто 250, 250 скоро цело време. Така да, тоа е се, дечки, ви се свиѓаше клипчето, оставете лајк, шер, сабскрајб. Доколку сакате на секој наредно клипче да правам како на почеток некое интересно видео, како вовед на клипчето, исто така пишете во коментар. И тоа беше се, дечки. За Нова година може ќе има некој јак гивавеј, ќе се договорам со онерите. И тоа е тоа, се, тоа е тоа за ова клипче. Се гледаме наредно. Поздрав!